Сметам дека разговорот на премиерот Заев со лажниот Порошенко, председател на Украина, е сериозен дипломатски скандал, кој што најодговорен го прави токму премиерот Заев, но ништо помалку одговорни за тоа не се ниту министерот за надворешни работи Димитров и дипломатскиот советник на премиерот Заев Дане Талески. Не може да се случи 3 пати во низа, во август 2018, јануари 2019 и април 2019 разговор со лажен председател на Украина, што значи дека 3 пати разговарање, значи дека се изградила и меѓусебна доверба и откривање на многу чувствителни државни информации во тие разговори. Со тоа е нанесена штета не само на угледот на Република Македонија како држава, нанесена е штета на репутацијата на македонската дипломатија, исто така изнесени се во јавност, доколку Заев потврди дека неговиот глас е автентичен, чувствителни политички, дипломатски и безбедносни информации и на крајот нанесена е штета на довербата од трети држави кон Република Македонија, бидејќи се спомнувани поединци и високи функционери од САД, Германија, Србија, Русија, Грција и други држави. За да не се случуваат вакви сериозни дипломатски инциденти на највисоко ниво, премиерот Заев морал да знае, или ако не знаел, требало да биде поучен од советникот за дипломатија Дане Талески и министерот за надворешни работи Димитров, дека меѓудржавни телефонски комуникации се остваруваат според предвиден дипломатски протокол. Тоа значи дека двајцата државници, после изјавена желба да стапат во контакт, ги информираат министрите за надворешни работи, кои што ги информираат амбасадорите во соодветните земји. Амбасадорите разменуваат информации за желба за државничка комуникација на телефонско ниво, се утврдува термин, терминот се потврдува преку дипломатските советници во кабинетите, се случува разговорот и за истиот се прави архивска белешка, што значи дека и државата и Министерството за надворешни работи имаат архивска меморија за разговорот и темите за кои што било зборено на таквиот меѓудржавен разговор. Затоа сметам дека ваквото грубо непознавање и прекршување на дипломатските правила за меѓудржавни комуникации во телефонски разговори помеѓу председатели и премиери на држави е многу добра и сериозна причина не само за извинување од страна на премиерот Заев, туку и за негова оставка, а во најмала рака разрешување на советникот за меѓународна политика, господинот Дане Талески, и министерот за надворешни работи Никола Димитров. Тоа е моето мислење, повелете доколку има прашање, ви стојам на располагање. Тоа што сакам да го споменам дополнително е дека сум бил министер за надворешни работи на државата 5,5 години, ваков скандал и пропуст досега во Македонија се нема случајно. Ниту кај тогашниот председател Црвенковски, ниту кај председателот покоен Борис Трајковски, ниту кај премиерот Груевски, Илинка Митрева, Љупчо Георгиевски или било кој друг кој што се занимавал со меѓународните односи на државата. Повелете. Комисија за помирување веќе не е по-долго период не функционира. Дали ова комисија ќе се створена или се водена само за да се посмена амнестија за определени луѓе или има и друга цел? Која е оваа комисија? Зашто се основуваше? Би требало да ги прашате тие кои што учествуваа во оваа комисија. Ние и тогаш и сега кажавме дека таа комисија за помирување имаше една намена да се обезбеди двотретинско мнозинство за смена на уставот, спротивно на волјата на народот, а за возврат да се задоволат желбите на одредени поединци во собранието и надвор од собранието за нивни лични или политички или материјални интереси.